Стадион. Емисија за вашата вистина. Денеска во студиото го имаме господинот Страшо Јованов, председател на работничката партија МОРО. Господине Јованов, кои се трите најоригинални делови од вашата програма? Па најоригиналната работа секако е враќањето на Уставот од 1991 година и поништувањето на сите до сега постигнати договори, значи вон Уставот од 1991 година, од рамковниот договор па до последниот договор, преспански, не знам, меѓусоседски, сите што не се во согласност со Уставот на Република Македонија и секако враќање на уставното име на Република Македонија и нејзиното запишување во Обединетите нации како Македонија запирка Република. Како ќе се однесувате во собранието и како планирате да ги застапувате интересите на граѓаните? Во само кажав едно од овие приоритетните три прашања, значи второто приоритетно прашање да се надополнам, ќе биде донесувањето на ова сегментот од трудовата сфера, значи законот за работни односи доработен и во согласно со законот за синдикално организирање кој што ќе го донесеме и законот за најниската за гарантирана исплатена сатнина како основа за постоење на една капиталистички организирана држава. И третата работа на која што посебно ќе се заложиме, тоа е ревизијата на приватизацијата и обештетувањето на сите граѓани од што го имале имотот стекнат од работен однос од постојните така наречени уништени фирми. Значи сето тоа ќе биде ревидирано и имотот од овие фирми ќе заврши кај тие што ги создадоа фирмите без разлика во моментов кај кого се наоѓа и кој го злоупотребува. Зошто е важно малите партии да бидат присутни во собранието? Тоа е елементарно за да една држава се третира за демократска држава. Кај нас не дека СДС и ВМРО, ДПМН се големи партии, тие се само големи мафијашко-политички структури, платени од 10-15 олигарси во Македонија, како што во својата анализа кажа господинот Ким Мехмети, и апсолутно се минорни, но народот, работничката класа, тоа ме чуди, во Македонија го дава гласот за нејзиниот противник, за тој што за овие 30 години за 1200% им го урна стандардот. Значи, капиталистичко-олигархиската мафија, заштитена од сите партии, како што рече господинот Мехмети во Македонија, сите без исклучок освен работничката партија која што е формирана од работничката класа и синдикатите, гласа за своите, да кажам, смртни непријатели за капиталистичко олигархиската мафија како класа. А тоа се половина процент од севкупното жителство на државата и затоа сметам дека овие избори ќе се докаже кој на вистина е голема партија. Како планирате да ги остварите, наметнете вашите оригинални идеи, кои ги нема во програмата на големите политички партии? Секако дека тоа наметнување ќе биде преку донесување на соодветни закони, како што веќе ги спомнав пакетот на закони од трудовата сфера, исто така ќе донесеме и закони за, да речеме, организација на судството, кое што денеска е катастрофално, а катастрофално е затоа што министерот за правда прв, да речеме, тој е предавач за уставно право, го крши уставот
став член 52 став 4 за ретроактивността на законите, регистрирајќи, да речеме, медиаторска комора и покрај постоењето на веќе регистрирана медиаторска комора и именувајќи го законот, се обиде да го менува законот за медиација во еден противуставен сегмент, но ние од невладиниот сектор и со помош на еве адвокатот наш и председателот на комората на медиатори успеавме како поединци да го спречиме донесувањето на овој закон во собранието на Република Македонија и на министерката моќта да ја сузвиеме и покрај тоа нели што СДС имаше мнозинство во парламентот. И секако ќе го спречиме незиното именување во Венецијанската комисија безусловно, дури воопшто да не влеземе во парламентот. Кои се трите најголеми работи од програмата на вашите политички опоненти и кои се невозможни три нереални делови од нивните програми кои што ги нудат? Па, апсолутно нереално е, како што кажува мојот добар пријател Панчо Жеже од Велес, а тој што ти ја ставил јамката околу вратот во однос на промената на уставот и името, дека нема никогаш да ја симне. А јамката околу вратот на македонците во врска со уставот и името им ја ставија Зоран Заев и Христијан Мицковски со нивните олигархиски криминални банди наречени ВМРО-ДПМН и СДСМ. Нереални се туку речи сите нивни моментални искази, например, нереални се ветувањата за зголемување некоје на платите. Они прво немаат визија и не сакаат да дојде до зголемување на платите, бидејќи во овие 30 години тие истите ВМРО и СДС го урна стандардот на работниот народ во Македонија без оглед на вера и нација за цели 1200%. Или сликовито ќе кажам, ако денешниот просек е 150 евра, 1200% е 1800 евра. Значи денеска по природен пат во Македонија најниската сат, мислам плата, требаше да биде 1800 евра. Каде завршија разликата од 150 до 1800 евра? Во джебовите на овие 10-15 фамилии и во джебовите на водачите на овие две олигархиски банди. Политички, мислам, ВМРО и СДС. И сега олигархијата си формира дополнителни партиски структури за да му го одвлекува вниманието на работникот и на работничката класа во Македонија, мислејќи дека ГДУ нешто застапува, дека Интегра Љупчо нешто застапува, тој бил со сите влади досегашни бил соработник. И како може тој нешто да направи спротивно на досега направеното? Значи, они ако сакаат нешто да направат, има 30 години на располагање. Не направија затоа што тоа им беше делегирано од нивните собственици, да кажем. Тоа се олигархиските фамилии во Македонија, кои што владеат со овие партиски структури, поготово со ВМРО, ДПМН и со СДСМ. Ако ви биде понудена коалиција, што е тоа што не можете да прифатите, преку кое што не можете да поминете и да коалицирате со тие политички партии? Значи, за работничката партија нема преговори во однос на законите од трудовата сфера, законите од законодавната сфера и уставот и името и овие препознатливите белези на македонецот како национален субјект на планетата Земја. Се друго може да биде предмет на преговори и договори и можеме да постигнеме договор. Господине Јованов, кој е вашиот став како политичка партија во однос на Европската Унија и НАТО? Работничката партија, доколку нели, прави, еве да речеме, влада, ќе ја натера Европската Унија да бара наше членство во нејзиниот сојуз, а не обратно.
Во фокусот го имате работникот, а со тоа е поврзана и економијата. Следуваат изборите, но сепак остануваме во она корона криза која што имаме во државата. Што е она што ќе го понудите во однос на економијата во нашата земја? Па тука најголемата Платонова грешка е кога човекот го нарекол политичко општество, бидејќи човекот од секогаш, секогаш и за секогаш ќе биде економско суштество, и економијата била е и ќе остане најважниот елемент на човечкото действување, а трудот, работата, не ги направи рацете и не направи луѓе. Ако не беше трудот, работата, ќе бевме магариња, ќе рикавме. И затоа, значи, ќе направиме се трудот да биде тој основоположник на државата. Сега добро дојдовме на темата, значи работничка партија се разликува од другите партиски субјекти со тоа што спрема спроведување на промена на целиот систем на управување и на вредности во Република Македонија, така наречениот СЕПОКО систем, во кој што граѓанинот, работникот е извор и утека на сите случувања во општеството, во државата. Значи, без негова дозвола, без негов, како да кажам, прилог, не може ниту едно делување на државата или на државните наемни работници, премиери, министри, председатели, да се случува. Значи, се мора да помине низ филтерот на работникот, граѓанинот во Република Македонија, од сите вери и нации. И неговата одлука секогаш да биде последна и конечна. Господине Јованов, ви благодарам за денешното гостување во Канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина.